Револт, бес и гнев кај македонските тутунопроизводители, кои денеска го продолжија предавањето на тутунот, откако во петокот добија ветување од министерот Хоџа и од откупувачите дека досегашната катастрофална откупна линија од денеска ќе биде коригирана. Разочараните тутунари тврдат дека со исклучок на еден или двајца откупувачи, останатите си продолжиле постаро. Договорот кој што беше постигнат во петокот во Министерството со откупувачите на терен не се почитува, не се спроведува. Сем тутунскиот комбинат во градот, во градскиот откуп има иницијатива на благо попуштање на линијата, другите откупувачи си ја тераат истата песна. Значи, се што е договорено, испадна дека е лага, министерот го излажа, ги излажа и цела јавност. Со тоа створија се уште поголем револт и поголем гнев кај тутунопроизводителите. Моментално е намалено само, можам да кажам дека од нашето видување е намалено само одбитоците. Одбитоците се намалени на 5 до 6%. Луѓето што носат си го враќаат тутуно. Се уште се одбива нетутунски материјали, се одбива повеќе од договореното, проценката па се врши нереална, се уште некои фирми откупуваат 5% прва класа, она, прва берба. Значи, договорено е и законски е 30% да се зема родот од првата берба, а тие се уште му земаат на 1 тон две кути, му викаат другото да се врати назад. Огорчени од ваквата состојба, од иницијативниот одбор ги повикаа тутунарите да престанат да го носат тутунот, заканувајќи се со нови протести за среда, а кои ќе биле поддржани и од останатите земјоделци во земјава. За утре пак побараа повторна задолжителна средба со министерот Хоџа, за сам да се уверел во тоа што вистински се случувало на терен. Треба да биде иста линијата на цела територија на Република Македонија. Доколку не добиеме такви гаранции, среда нашето членство ќе го повикаме тутунарите на протести низ цела Македонија. Имаме поддршка и од оризарите, имаме поддршка и од лозарите. Доколку не сакаат да соработуваат, ние ќе појдиме и ќе ги блокираме откупните компании. И нема да дозволиме тутунарите да го даат за бадијала тутунот. Полни со недоверба и изреволтирани од новонастанатата состојба, тутунарите денеска беа особено активни на социјалните мрежи, каде од иницијативниот одбор бараат задолжително продолжување на протестите, а кои ги започнаа минатата недела.